А бе Русиве ке граделе турски тек у Македонија, ке го чистеле воздухот. Да, сега пред малку стигна. Брзо викни ми ја Лиле Поповска. И кажу и како да го прочистиме Скопје. Не знам, шефе, многу скап прек. А дик парите што ги вратија не стигаат? Па, тие, нели за мисија на Марс ги планиравме? Не ми каже Марс. Кажи ми што ми каже Јупитер. Путин тргна кон Македонија. Тргнуваме во беспоштедна војна против скопските магли, додека не ја уништиме и последната PM10. Што се дерат овие бе? Еј, ало, Зајко! Ало, Зајко! Дај бе оној ротфајлерот да им го сеснеме пола војска да му изеде. Еј, слушаш? Види тоа со Ани Мамунди. Кој? Бурунди? Чекај сега, едва и вас на мапа ве најдов сега и нивли да ги барам. А да му дадамо това мачкиве, што го изгребаа Мерцедесот од 6000 евреа? Фрлам еден стек од коњи бифтек од бизон и оп, ротфајлерот сам ке дојде. Само министрите ли да јадат? Што е смешен американово? Стив, а да станеш и едно 3-4 шамари јаки, да му врзеш пред сите? Като, реагирај малце, молим те, ајде. Отвори! Ма нема шанси. И оние пред парламент викаа отвори, па видов шо се деси кога им отворија. Стив, еве ти бугарски пасош, влагаш у Македонија, го прогласуеш Валандово за главен град на Америка и повлекуеш цела амбасада таму. Валја нема да заглавам по блокадине у Скопје. А, ке идеш по оние шо се под контрола на Мицковски, знаеш? Илија и Антонио живо пиле не пуштале. Енджел, Русиве влагаат у Македонија, свикај го одма нато. А кај да се собереме? Ужанмо, не? Зафатено било таму, а да седнеме кајат се убиве. Дојдеш вечер, нели? Не можам. На приватна журка сум. Навистина ме расплака песнава. Особено трилерите и вибратото на Дачиќ. По тој повод ја повлекувам војската од Македонија и им давам шанса на разговорите. Особено околу имплементацијата на планот 369. Јас поза 69 не ја разбирам. Само да знаеш, одма ја внесува Македонија у ЕУ и НАТО. Ја им обезбедив да си одберат кој е сакаат. Ја и покривот на мрната ќе им го поправам. Ја и учебникот по општество за четврто. И бесплатен курс по српски за цела влада. Живот во Македонија? И јас сакам да живеам таму? Абе, внучка, кој не сака, види колку желби ми стигна. Писмо од Меркел. Ципрас пак пратил. Еди Рама. Бионсе. Ајде, одиме сите во Македонија. Ајде, одиме, јупи. Одиме сите. Јупи. Летај, Бамби! Гукина липа у шало за парно.